Здраво, луѓе мои, добре дојдовте во уште едно мое ново видео тука од Србија. На ваше барање денеска со Мандар ќе снимаме влогче, лабаво, ќе се шетаме низ Белград. А моментално е ден, како што гледате, но ќе се потрудиме да ви снимаме во текот на целиот ден, па и вечерта, за да го направиме влогот што е можно поинтересен и... Ти, брат. Успат. Пиеше ли ти вчера? Слабо. Зошто? Имав бурна ноќ, пиев вода. Ау, бурна ноќ со кого? Со Райфершлус. Инаку Мандар се заљуби, дечки, има нова девојка. Да, и ќе си ја носам за Скопје. Се шетаме сега на Кнез. Тука е многу поладно од кај нас. Мислам дека барем за 5 до 6 степени. Затоа Мандар шмрче, шмрче. Ја гомна стоко едно. Еве, дечки, улицата моментално и нема толку многу луѓе. Најинтересно е што за јутубер тука можеш секогаш да снимаш. Кај нас ваква гужва никогаш нема. Инаку, дечки, најлошо е, како може да се каже, од патувањево е што диетата ја запоставив. Правиме по некој склек, но искрено ви кажам, воопшто не се замарам заради тоа што правам нешто што е многу поголемо од диетата, а кога ќе се вратам во Скопје ќе надополнам и се враќам у форма. Сега ќе одиме, дечки, на Калемегдан. Мандар знае многу повеќе околу тоа место. Што ќе кажеш за Калемегдан, брат? Многу убаво место. Може да видите како изгледа, бевме пред некој ден, лудница. Убав парк, а, брат? Нашиот е боле. Не знам, дечки, мене ми личи као у Грција да сум. Ова шо е? Баракало. Шо е со ова? Ова е ала францка. Ако Скопје може да се извози во рокот, што знам, 20-тина минути, тука ви треба 1 сат само да сватите кај се наоѓате. Пошто има 50 семафори на метар квадрат. И на секој е црвено. Тој сега ќе видите диносауруси кај е. Е, што вика ова? Карађорђева капија и Велики равелин. Брате ми, а вајда е ова, а? Да, да. Доста интересно. Жглапчич, е, дечки, тука играат тенис. Ова е визуелна репрезентација на тоа што правеле уствари во 20-тиот век овде во оваа тврдина. Еве овде имате прикажано. Аха. Овде се играло тенис. Тенис играле, сега со што играле тенис, Господ знае. Со палки. Со палки на... Тука е во затвор некој. Еве ти диносаурус. Еве ви, дечки, сега сме Белград и диносаурус. И многу јако. Стефан во обиколка денес. Појма немам што е поентава со диносаурусиве. Али како му доаѓа некако зоолошка градина на диносауруси. Затоа и го правиме денешниот влог, за да ви прикажеме ете што и како е у Белград за тие што никогаш не биле. Не мора цело време да правиме глупости, нели? Нема да ме познаат кога ќе ме видат вака у нормално светло. Да, може да биде Мандар и нормален, еве го нормален. Здраво, Мандар. Видете како ова изгледа добро. Ау, тоа артилерија. А бесплатно е тука се да се види. Бесплатно е. Се е бесплатно. Имаш и на него. А, ја, тенкови се, ел. Е, аха. Па ние сме уствари сега у војни музеј. Ја па дур сватам, идиот. Е, за оваа тема сум експерт. Сега можам да ви објаснам све овде што. И, Мандар, што ќе кажеш ти за овој тенк, на пример? Ево, мене ме интересира. Тенкот Стюарт М3, Добро. американско производство, произведен во 30-тите, се користел екстензивно во Втората светска војна. Така? Помогнал во победата на сојузниците од кон силите на Оската. Така? Исто така екстензивно користен во армијата на ЈНА. Одлично. И е многу тапа тенк. Гледате ли, дечки? Ова од друга страна, Ајде. ова е Панзер Марк 1 Добро, или Панзер 2, добро. не знам точно што е. Што е ова? Да, двојка е ова, Панзер 2, аха, германско производство. Се возбуди? Да. И е користен доста во Втората светска војна. Им ебал мамата на југословените, за две недели ја преебал Југославија. Па зашто го ставале у музеј? Затоа што го користеле после тоа у ЈНА, пошто немале тенкови за нив. Немале И, значи, тој што им ебал матер си го присвоиле и си го зеле со себе. Па види, тоа што е добро не се остава, се користи. Така е. Добро е, добро е, Мандар, може емисија за вакви работи да има. Да, не можам да гледам. А ова е малце понова техника. Ова ти е, брате, ПВО. Ла, ла. Е, ова е тоа што им го бутнаа србите у 99-та авионот невидлив на американците, пошто не знае дека е невидлив. Аха. И им го бутнаа. Ова е Со ова? Не знаеа луѓето дека е невидлив, што да прават? Значи ова ако треба да бутнеме некој да го викаме. Се ова е Калемегдан. Фактички, дечки, ова многу наликува на наше кале, али тврдина, да, исто ќе му дојде, али секогаш кога ќе бидеш прв пат ти делува многу ново. Се надевам дека ви се допаѓа денешниот влог. Одлучивме да не се глупираме денеска толку многу, туку да, ете, да бидеме едукативно настроени. Дали сте спремни, дали сте спремни, дали сте спремни? Ју! Па видете го овој поглед. Ау. Јас се заљубив. Гледајте го, односно гледајте ја Дунав. Дунав е, мислам дека пута пет од Вардар, а? Па не е многу поголем, ама многу е поголем. Тука дедо ми Петре ја побарал, дедо ми Мара. Ајде, идеме во апартман, дечки, па се гледаме малце покасно со друго нешто. Вака, добро расположени, без телевизија, Мандар пере, то војничкото, неговото. Стефан шо праи? Стефан, шо праиш, бе? Кај си? Шо? Е, читам. Еспресо.мк. Аха. Дијана OG, слушајте ја, Беља нова вакво. Да бе, читам Еспресо, за оние што не знаат, Еспресо.мк е единствениот сајт, мислам дека, кој што се грижи за сцената во Македонија, и затоа многу ги почитувам, и затоа се со мене на овој пат, и затоа имаат На, извини што те прекинав, знаеш најјакото што пред малце Дијана извади песна и одма. Ова е као, да, ова ќе го гледате вие утре, ама Дијана извади пред, па е пред еден сат, ова е веднаш објавено, затоа ги поддржувам и затоа се оригинални и своји професионални. А и мене можете да ме читате и сѐ она што се случува на овој пат. Ај сега кафе да ви направам, сакаш? Ајде. Ајде. Еј, како бе, тој е таму пред мене? Е, не, тетки ги си игра. Магии правиме, дечки. Тоа сакам да ви кажам, Кабошон, фирмата со која што соработувам, веќе видовте кај Нуче, ќе гледате и кај другите, многу подароци од нив, имаат свое производство на кафе. И тоа, тука има повеќе врсти на кафе, гледате плаво, бело. Ле, ле, ле. Ова е најубаво. Така да, и најинтересното со овие кафиња е што можеш да заработиш. Е сега, како да заработиш преку пиење на кафе, ќе ви објаснам многу брзо. Ај сега да направиме. Само да видите како изгледа ова кафе. Ова ви е едно. Ете капсула. Сега, ова се става бам-бам. Прво овде да го загрееш. А, така. Коњ. Да го пуштиш, бре. Од страна. Дебил. Тоа е, брат. Ја го научив побрзо, Стефан не го научи. Ете го, глуп. А, иначе треба да се пушти за да се загрее, брат, ако не сте знаеле. Да, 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 да. Не, ова е, дечки, the best coffee in the world, from Кабошон. Тако е. Сите пишете kaboshon.eu, ќе си дознаете многу повеќе околу дечките кои што се исто така со мене на оваа кампања и ќе можете и вие да си купите кафе од кај нив, но тоа ќе биде за некој месец. Јас ќе ви кажам многу повеќе, ми е чест што сум дел од нивниот тим. Гледаш ли, цуци? Ај, живели. Добра, топла уште. Али лепота. Ај си идеме надвор, малце се прошетаме во Белград. Сега сме као заробени. Киднапирали су не, брате, воду нас на Мија, пушти нас, молим те, Белград на води. Ја, брате, дува ми у врат, брате. Не, немој фацу, идиоте. Немој да ме Ајде, наши водичи ово. Корона. Ајде, коронавирус. Коронавирус. Где сме сад? Сад се налазиме на мосту, овде смо код зеленог венца, идемо тамо десно, Београд на води, еле. Чекај. Ево зграде, брате. Ова ќе биде право сраѓе, брат. Ми у Скопју немамо зграде. Имамо овде еден семафор, види. Ево семафор, човече, божи, леле, леле. Готино нема уште. А, каков кадар, брат, ви го, фишај, партали. Овде има доста. Сними право, брате, сними право. И овде толку луѓе. Оп, сада ћемо да погинемо. А имате ви и автобуси? Имамо и види, види. Автобус. А шта раде ови? Шта раде ови автобуси? Стои на црвено. А јел ово превозе патники или свиње? Свиње. За прасиче. За прасиќи. Прасич. Ево ћемо да снимиме овај Ова ќе биде шофер. Абе, На 90%, ова е на 23. Гаси ми се ауто. Ево ти хотел Москва, брате. Е, хотел Москва, може ти и овде, да, ово ти е исто прелепо. Онда можемо, види. Ајде, негде стани, молим те. Де? А ти? Негде. А ти Да не мочамо. пријатно ми да мочате? Е, не донесоа се у нашиот нов хотел. Можете да видите. Кај сме? Кај сме? Де смо? Де сме? А, Београд на води, елитно населје. Како тоа Београд на води, а нема ни една вода? Тамо е вода, сад ћемо да дођемо. Кај е водата? Натаму? На десно. На десно? На десно. Да. Ајде да запееш „Македонско девојче“. Ја, реално. Македонско девојче. Ја знае, ја знае, ја пееше. Во градина набрана. Ајде сите. Дар подарена. Дали има на овој бели свет Десно. поубаво девојче од Србије. Сакаш да умреш ти или што е работа? Сакаш ти да умреш? Јас ќе убијам се. Не! Брате, ове Српкиња су луде. Идемо на води. Мандар, Повели? дали ти се допаѓа како изгледа повторно Белград? Па, Повторно. Повторно. почиња да ми се допаѓа. Зашто не прошетавте ич? Шетамо се сад. Ма не Па ги после дрпај. 10 дена, бре. Ало, бре, матори. Е, ви дечки, да видите како изгледа Дунав. Ова е Дунав, така? Лајк и сабскрајб. Сава. Сава. Видете што е убаво, дечки. Белград, за разлика од Скопје, е многу посреден град. Многу, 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 многу. Сега се шетаме на некаков си кеј. И споредба со нашиот кеј, нема благи везе. Така да, стварно е многу убаво тука и баш така го збориме секој ден дека јас би можел комотно, Пиони и Мандар и Даре, да останеме тука поише од две-три недели колку што сме. Видете го. Брате, махни камеру. Ево, бре. Мандар, махни камеру. Ове две цуре махните. Кој сте ви? Кој си ти? Да живот квариш ми. Завршен. Дечки, тоа беше сѐ за денеска, за денешниот влог. Јас се надевам дека уживавте во убавините на Белград. Има многу повеќе, но ете, за да ви претставиме повеќе, треба многу повеќе да снимаме, немаме толку многу време. Ставете лајк, ставете сабскрајб, пишете во коментар што најмногу ви се свиѓа од Белград, ако сте биле. Чекај, чекај, чекај. И поздрав од ова позади мене убавина. А, бе, ајде да ве имам, чао. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.